Добар ден, драги ученици. Еве сме повторно во нашата е-училница. Веќе се знаеме, јас сум наставник по физичко и здравствено образование Горан Петковски. Денеска за вас имаме нова игра, играта Брканица. Нашиот час, знаете, веќе го започнуваме со вежби за гревање на нашето тело. Починаме со главата, потоа раменскиот појас, дланките, рацете, малку подинамични вежби, заедно раце, нозе со скокање, потоа идеме со кадичниот појас и вежби за нозете за гревање. Се знае, рацете на половина, кружни движења на едната страна, потоа на другата страна, поставени двете нозе заедно, рацете истегнати нагоре над главата и се обидуваме да допреме нашите прсти или подот без да истискаме нашите колена. Неколку повторувања, од 8 до 10 повторувања. Потоа имаме вежби клекни, стани, потоа ги фаќаме двете колена заедно со рацете и правиме кружни движења на едната страна, потоа на другата страна. И вежби за стапалото. Знаеме, прсти, пета, кружно на една страна, на друга страна, малку трчање во место. Тука имате неколку слики, примери, да видите како изгледа загревањето со главата. Напред, назад, лево, десно, рацете исто ножички. Потоа тука истегнување нагоре имаме, со клекни, стани. И починаме со нашиот главен дел од час, играта Брканица. Оваа игра ја играат најмалку двајца учесници. Едниот брка, другиот бега. Откако ќе го фати едниот, тогаш ги променуваат местата, го брка другиот. Но се разбира, со ова можеме да учествуваат и повеќе учесници. И таа игра е многу позабавна. Краток попис имаме тука, во една одредена област, едната личност треба да ги фати или да ги замрзне сите оние кои бегаат од него. Правила. Оние кои бегаат не смеат да дозволат да бидат застанати од оној кој ги брка. Доколку ги фати, тие замрзнуваат. Доколку некој од другите што бегаат ги допре, тие се слободни. Исто така тие што бегаат, доколку се во тесно, имаат можност да седнат на земја, бидејќи куќа, во тој случај се безбедни. За да продолжат со играта, мора да бидат допрени од некој што сѐ уште бега. Играчот кој брка, победува, само кога некој веќе нема да може да бега од него, без разлика дали е замрзнат или е во куќа. И потоа, се разбира, брка следен. Тука имаме неколку вежби за истегнување на нозете, на рацете, на цело тело. И тоа, тука го завршуваме нашиот час. Останете дома, следете не во нашата е-училница. До видување.